Во дослух со вас, одговорајќи на вашите потреби и барања, ги креиравме нашите приоритети, обидувајќи се согласно можностите да излеземе во пресрет на секој поединец. Остваривме повеќе од 85% од планираното. Од 1460 проекти, колку што изреализиравме, ќе издвојам само дел. Во областа на образованието и енергетската ефикасност, на територија на општина Кисела Вода се изгради од темел две нови училишни згради. Нов училишен објект добија основците од Основно училиште Рајко Жинзифов, символ на кинеско-македонското пријателство, и учениците од Основното училиште Невена Георгиева Дуња. Беше извршена темелна обнова и на повеќе други основни училишта на територија на самата општина. Ќе го издвојам и проектот за наградување на 100-те најталентирани ученици од општината, преку која секоја година на Денот на општината учениците добиваа парична награда. Три нови градинки, градени по сите современи стандарди, кои општина Кисела Вода ги отвори во деловите од општината во кои претходно воопшто и не постоеа вакви установи. Општина Кисела Вода комплетно го замени системот за греење и воведе нов, комплетно енергетски ефикасен метод на греење со биомаса. Како илустрација, ќе го споменам реализирањето на проектот доделување на еднократна парична помош на семејствата со новороденчиња. Изведени се преку 4450 метри атмосферска, преку 3400 метри фекална и над 2300 метри водоводна мрежа. Нанесени се 20.200 квадратни метри асфалт. Ќе го издвојам возобновувањето на Домот на култура во населба Кисела Вода.